И както сте, драги гледачи, добро явте в новото видео. В ово видео ки играме за първ път на ОЕ канал Brawl Stars. За ово видео решив да купам един нов скин от 30 гемови. Той е 8-бит, затоа што нема скин на него, така да ги купиме. Немам скин за 8-бит, затоа решив да го купам ово. А за понатаму за скинове ки има други видеа во кои што ки купуваме по-добри скинове. За ово видео тоа требаше да биде, но сега ќе играме и малку шоудаун. Ќе играме со Френк. Така да заземе еден токен и да отворим и Биг Бокс. Ќе видим колку шоудауни ќе изиграме. Мортис, губивме. Още 5 души остана. Извините ако слушате лаяни на куче. Еве имаме 6 поени сега. Ке вземем и 2 овде. И овде може да го вземем овде бокс. Дали ке имаме хапи, ке имаме. Още тројца. Имаме веке за токен. Ама ке изиграм още некоја партия. Още не една, две. Само да имаме да нема некој овде. Нема. Овде да нема некој. Еве овет бролер. Ќе ја нападне. Нема да успее да му убие. Не знам дали не пуштиме супер. Ајде ќе пробаме. И успеавме. И ајде остана шоудаун. Сега да најдеме Джеси. Мислам дека ова е наш побед. Затоа што имам малко хапе. А јас имам над 10 000. Успеавме ли да... тоа е наша победа. Првата партија успеавме да победиме. Секој ја добием старт токенот. На крај на видеото ќе ги отвараме кутиите што ќе ги добиеме. Ајде ќе изиграме уште една. Со Френк да играме. Овде го новиот бролер, повторно. Ова ќе биде прво видео од Brawl Stars, ќе има уште има повеќе видеа. Направаме да убиеме. Не го успееме во кръв. Пробува да ни избега. Ебе и био да сдоле. Ама би има много јак удар. Така да нема да пробуваме да убиеме, затоа што ако не нападне. Ево да можем да убиеме веќе, ако не дојде на близко. Да видиме дали овде има некој. Еве го крово е тука. И 8-бит. 8-бит пробува да не убие. Да пробаме да го стопираме 8-бит и успеавме. Го убиваме 8-бит, а сега Кроу остана горе. Още 5 души, овде има некои, овде се кемпат.
кролке има супер. Да видим къде има някой друг. Еве и Биби. И мислям да ги оки биде победа. Така. Две от две тепани. Да видим дали... Окей, колко добиеме поени. Еве кима за 3 кути. Да видим како стоим со времето. 5 минути. Мислам дека... Ако изиграм още една партия, како последна за ова видео, да видим дали ки може и ова да победиме. Ева овде имаме доле две кути. Овде нема никой. Видиме, еве е Джеси овде. Но мислам дека нема да може да не убие. Имаме много хапека, ние Френк. Имаме много хапека во Френк. А Джеси нема толку яко удари да успее да не убие. Нема овде никой. Да видим горе дали има. Дали се некој крие овде. Нема и овде. Еве го Бо горе. Джеси овде. Бо ќе проба. А, се покусвам. Еве го и Дайнамайк од доле. Дайнамайк не можеме да го убиме. Треба близко да ни биде. Еве го Бо. Бо мислам дека е мртов. Еве Спайк и Колт. И Колт е мртов, остана още тројца. Дайнамайк, јас и Джеси. Еве го Дайнамайк. Еве Джеси. Да го уништиме топот на Джеси. Джеси мислам дека ќе проба да не да, да не пука. Но Дайнамайк и прави притисок на Джеси со неговите бомби, динамити. Јас овде Джеси ќе нападнам. Само да не погоди Джеси. Мислам дека... Еве Джеси остана. Не успеавме да ја... Е, не успеавме. Зилјадо хапе. Мислам дека тоа ќе биде тоа за ова видео. Кажеше ме 16 ранг. Да видиме кошто колки ни фали за кутија. Е, веќе отвориме 3 кутии и еден бигбокс. Бигбокс. Да видиме што ќе добиеме. И во биг боксот. Дали ќе има нов броле, нема да има. И тоа е тоа за ово видео, надам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна ставате лайк, доколку не дислайк, субскрајбнете се канал за повеќе видеа и чао.